Како може овој глас така исто да звучи како пред 25 години? Браво. Вистинско име за овој бенд, Меморија. Верам дека на многу од вас Меморијата ви се врати назад. Многу ми е драго што ќе најавам следен дел од вашите награди, но пред да го најавам него, би сакал да ги поздравам со аплауз и да направам една мала исправка на грешката претходно. Тоа не се девојките на Мики Црнокрак, туку тоа се девојките, моделите. 20 години со нас, модното студио Црнокрак, ги поздравам со еден аплауз. 20 години со нас исто така се и Ребис. Еден мој драг колега, постар колега од мене, го знаеме по разноразни имиња, прекари, ликови кои што ги играл. Јас го знам како еден од најдобрите актери кај нас, сега многу популарен, по популярната серија. Го поканувам на сцена да ги додели следните награди, мој драг колега Горан Стојановски. Денеска е дојден во инспекција овде, се извинувам, виш инспектор, па би сакал да ве поздрави. И ова капче во заобратни да си го земиш. Слободен си. Инспектор? Виш, те те замоля. Значи, јас сум и виш ак. Ак. Не, туку ми ака е овни. Ранкојце! Комшивка ве вика на другава. О, ранкојце, мори, ранкојце! Ранкојце! Излег ви тоа, што е, мори, што викаш? Цела ноќ, мори, не су спана, машти, како се викаше. До тебе се обраќа Ранко. Приеде ко тајфун помина. Ко тасманиски дјао им бувна едно ливче. Кој е од овие море прв? Ранко, дан сгреша нешто направи некоја биле. О, Ранко! Мој не слушат. Саше! Абре, кажи ми те. Почитувани дами и господа, за најдобра ТВ забавна емисија во 2016 година, кој друг? Еден на еден. Жаре. Јас се сакам. Многу ни е кеф кога ќе ни кажат на Facebook, мејл, на улица, еј, дечки, најдобри се. Ама сосема е друго кога тоа ќе ни го каже манифестацијата која 20 години е најрелевантна и број 1 златна Буамара. Би сакал да се заблагодарам на публиката, на екипата која работи еден на еден, јас сум мало делче таму и највеќе да се заблагодарам на локомотивите во еден на еден, Владо Оцевски и Ѓорги Џамбазов. Ѓоко и Владо, вие сте број еден и вие ја добивте аплуз за Ѓоко и за Владо. Не знаете колку се битни, не знаете! И кога се заблагодарувам на Џамбазови, би сакал и да се заблагодарам на Игор. Игор Џамбо, фала ти за се што имаш направено за мене. Но сепак не сум ни само среќен. Морам да признаам дека сум и тажен поради фактот што заради Ранко ме бара секогаш на телефон само за две работи, само за две. Жаре, треба да доеш да земеш Бубамара и Жаре, треба да ми бидеш жирант. Сите знаеме зошто ќе ме бара следниот пат, фал. Че. Ја ти дадов нешто ти. Може да добијам кеса едно таму? Се идало со празни раци, бре?
Ова е буквално се што имам. Еве, бидејќи бараш, имај го мојот еден-еден блузон. Шу! Е, не, како Никола, ќе давам награди на луѓе. Не се дава, се земам, море. Кога ќе седнете да се напиете малку, прво слушате со умот, па уште малку, тоа е веќе прво плитко. И почнува веќе срцето да работи помалку, убаво е, па уште некоја, второ плитко, па трето плитко и почнува да работи душата. Албум на годината. Љубојна. Ви благодарам од се срце на цела поддршка сите овие години, особено последните години. Можам да кажам само дека Љубојна рокс и оваа година. И продолжуваме пуном паром во Белград на 23-ти, тоест во четврток, оние кои ќе дојдат, ќе уживаат заедно со нас. Благодарам на Радио Буба Мара, благодарам Ранко и создавајте современ македонски поп, слушајте македонска музика, драги мои, ве љубам. Се што можам да кажам е во песна. Бенде мој, на сцена. Последната награда за вечерва, прва труба на годината, Джамбо. Една многу важна работа. Джамбо за неколку дена ќе ја свири во студиото на BBC, така е? Треба да одам сега. Треба да оди сега. Okay. Уживајте. Джамбо Сарсианту, а? Шукар. Шукар, да. Нешто? Вакеро нешто? Да. Добро вечер на сите. Од свирини нешто. Како прво ви се благодарам за ова прекрасна награда, ќе свирам после. Еве, сакам само нешто да ви кажам на кратко, дека знаете, за сите мои настапи и во Мексико Сити, и во Рајно телевизија со Кутуньо. И после сите тие работи, после три дена патуваме заедно со мојот оркестар Джамбо Агушеви во најгледаната светска телевизија во BBC. И мислам дека ова е голема гордост и за Македонија, и за мене. Благодарам од срце. Как мама?
Златна Буба Мара. Ве сакаме од срце, ве љуби љубојна и ве поздравува Радио Буба Мара. Останете живи, здрави, сретни, весели и се гледам на некој следен јубилеј. Добра ноќ. Љубојна и Џамбо Агушев, ги испраќаме со еден огромен аплауз. Ви благодарам што останавте со нас до крајот и воопшто не си станавте кога дознавте дека ова е последниот перформанс. Тоа ви е многу побитно да стигнете дома, отколку да се биде некаде на 20 годишнина и да свират вакви виртуози пред вас. Јас специјално ве поздравувам за ова. Во нормални услови, во нормална земја, кога ќе заврши филм, се седи на од јавната шпица. Да се дочека кој го хранил конјот и неговото име да се прочита. Баш ми е драго, верувам дека во уште фулбала прилика ќе се видиме. 21 година, Злата Буба Мара на популярността не очекува во следната година. Чао!